Има предлог на четворица сенатори, двајца демократи и двајца републиканци на резолуција која што ќе биде ветер во едрата на нашата држава за членство во Европската унија, и тоа е многу важно, бидејќи особено е важно затоа што е бипартизан, што вика, значи ги и републиканците и демократите се едноклассни, што значи дека во Соединетите Американски држави имаме апсолутен консензус за поддршка на Северна Македонија. По резолуцијата се спомнува и средбата на Блинкен, посетата овде во Министерството за надворешни работи, поддршката што ја даваат Соединетите Американски држави, и се разбира, ке значи охрабрување наше да продолжиме на тој пат, меѓутоа и охрабрување до Европската унија, дека треба да се забрза патот на Република Северна Македонија. Се разбира, ке помогне во охрабрувањето на земите членки, во нашето охрабрување, дека немаме алтернатива освен членство во Европската унија. Малку е и порака до политичките фактори овде кои што заговараат дека може да има алтернатива на Европската унија. Меѓутоа, ви велам, процедурите се утврдени, тие се во наш интерес, ние треба само да продолжиме тука да одржиме една стратешка предвидливост, особено да не ја ризикуваме таа стратешка предвидливост сега со изборите, и да продолжиме кон имплементирање на обврските за да станеме членка на Европската унија до 2030 година.